Франкофонијата обединува срца преку јазикот до мир, беше насловот на настанот кој што се одржа во Прилеп, а со кој што се одбележува месецот на франкофонијата кај нас. Учество во ова одбележување зедоа над 200 ученици од 10 основни и средни училишта од општините Прилеп, Битола и Кривогаштани. Целта на оваа организација е преку јазикот да го направи зближувањето на различните култури и етникуми. Мора да признаеме, и тоа е општо познато, дека интересот за француската, за изучување на францускиот јазик е намален, но тоа се должи пред се на европските и глобалните економски движења и политики, што не значи дека не постои сѐ уште интерес за изучување на јазикот. Сметам дека со вакви настани, со популаризација на францускиот јазик и француската култура, ние како општина Прилеп покажуваме дека сме отворена општина, дека сакаме да соработуваме со европските земји, особено со оние што важат како добри дипломати, кои што важат во историјата на Европа како пишувачи на таа современа и помината историја. И францускиот амбасадор во Македонија, кој што беше присутен на настанот, истакна дека со општина Прилеп разговарале за поголема популаризација на францускиот јазик, како и соработка на повеќе полиња. И секако при оваа наша поддршка да потсетиме дека нашиот дух на соработка не е да го наметнеме францускиот јазик, туку да покажеме дека е добро да се изучуваат колку што е можно повеќе странски јазици, бидејќи тоа придонесува за плуријазичност и плурикултурализам. Додека во однос на оваа манифестација денеска, особено би сакал да ја поздравам оваа иницијатива и да се заблагодарам за ангажманот на наставниците по француски јазик, како и на општина Прилеп. Беше истакнато тоа дека сите се горди што Прилеп е дел од оваа успешна приказна која што ги поврзува луѓето преку јазикот, културата, пријателството и вредностите што не обединуваат.